Здравей, папагави, добър ден, в това ново видео на Чивака. Най-давме повредено маче, еднъж, значи не еднъж, завчера на улица, извинно, че и първо, какво само така почваме да... Извинете, че съм вака не разсено, само ще стана в спиене. Значи, вака, най-давме едно, не мъртво, толкова повредено маче Земя на улица стоеше, татко ми возеше. Ако застанахме со татко ми, видяхме дека има едно повредено маче, што ако не застанахме, можеше за една минута некој да го сгазне. Го земахме мачето, не знаевме што да му правиме. Беше повредено, муцката му е... Вчера ми кажа на ветеринар дека муцката в улицата му е... налака, пака му ви искате. Тука му течеше крв от улото и тука му течеше крв са добро, е добро. Се за всеки е добро. Малце оздрави. Вчера му стави анестезия, инекция за да му помине болката. И кога отидавме дома, кога взимавме со кола, прво сакаше да се откажеме, пошто многу беше диво, не знаеше уште што да е ваквото, иначе се многу е добра. Поставивме песокче, моче се во песокчето. И кога отидавме дома, не знам дошто сум црна мајца, жешко натур многу, и кога отидавме дома, иначе растата е турска ангорка и таа расте минимум 15 см. Мислам, 20 нешто така, 15 см расте. Сега ќе ви ја покажам. Миле, ќе кажеш ти нешто на видео? Добро, и? Добро? Добро, ќе мафнеш? Ќе мафнеш? Се качува кај мене. Ама после тоа треба да миеме многу раце, пошто има глисти. Да. После маш има глисти, после не да кериме ки ги извадиме со боцка. Види, се качи на мене. И внимава да не ме гребне, иначе име кај е кутијата. За... кутијата за мочење и кај спие. Еве тука спие, таму е кутијата за мочење и се знае кај што треба да мочи. Е, папагави, се обавезно мијање раце, да не ви кажувам туториал. Оди на вамо. Иначе по главата не смам да ја махнуто, пошто не смам да ја гавам, пошто има уште болка од тоа. Сега со една рака, една рака сега ќе префрлам, ја ќе снимам со десната, другата рака ќе мијам. Туториал. Прво ќе е на...
и папагали да не, да не е тъжно да го видите и Зуки накрай. Зуки си е добър, мачето малце още му е изкривено. Зелен месецки и се попи, зелен месецки биде още трябва. Вима ке нас да живе, ке отнесе във уикендица там ке се живе. Зелен идела, пошо ке нема ние на отново в Гърция. Не знам къде, но още не найдохме смещи. Не знам. И папагали ке се видим с наредно видео, следете лайкно видео, ако сакате пак да го видите мачето. Пет лайкови ако има ово видео, да видите пак мачето, ако мислите дека е кут. Пак не икам мачене, не икам мачене да жива са мене, ама пошто беше повредено, айде ке особере. Не беше повредено да се подава, би купил куче, сварно би купил куче, не икам маче. Мова пошто беше повредено, беше грилот и сега да го взявам него за да го